тие се дојдени тука на оваа земја за да ни покажат што е љубов. Тие деца. И тие се благослов на земјава, не се проклетство. Значи, кај син ми. Од Канеров синдром, значи, најтешко е степен, каде што ти не знаеше кој е моја мајка, кој е моја татко, гледаше, значи, во една точка, јадеше, значи, една иста исхрана, секој дневно. Од Канеров синдром, кој што е најтежок степен на аутизм, успеавме да дојдеме до Аспергер и секако дека тоа беше мотивот да го приточам во една пишана форма, која што се состои од кратки текстови, поеми, па има и поезија, каде што секако дека тоа допринесе нели за да се напише книгата. Порака која што јас би сакала да ми испратам на сите, никош да не се откажуваат од своето дете, а предстени од себе си. Не значи сега, јас точно кога видов дека он има проблем, јас работев на себе си, затоа што само така можам да му помогнам. Работата на себе си, како родител, може да му помогне и на детето, за да може да се развие и да се развива и да ги постигнува сите резултати. Сега е полесно, ќе излеземе, па си ја знае ориентацијата во просторот. Ги знае сите поими, знае да чита, знае да пишува, си е тоа лесно сега. Но тогаш знам како е. И знам дека многу родители се наоѓаат во таква ситуација, каде што одат, бараат од каде е произлезен проблемот. Не треба да бараме од каде е проблемот дојден. Тој е веќе дојден тука. Треба да го прифатиме и да продолжиме напред да работиме тоа дете да успее. Затоа што многу денеска го сваќа тоа како дел дека ета проклетство. Не, тоа е за мене благослов. Зашто? Затоа што мене мојот син ме научи што е љубов, што е трпение и са. А денеска љубовта ретко кај има. Зборувам чиста и искрена. Тие деца не знаат да лажат, не знаат да манипулираат. Тие деца се искрени и отворени. Изучението е основано со цел да им помогне да им даде на социјално загрозените, значи е личности и семејства, секако индивидуално и семејно, и дали се со деца со атипичен развој или деца што се со типичен развој, не воопшто не се гледа тука кое и што е, туку е основано за да им помогне како и што понатаму. Како да го надминат секој кризен период.